денешен ден, 1943 година, во местото Фуштани, Егејска Македонија, со наредба на главниот штаб на Народосвободителната војска и партизански одреди на Македонија, од батальоните Страшо Пинџур, вториот батальон на трета оперативна зона, еден бугарски одред е формирана прославената втора македонска народосвободителна ударна бригада. Со наредбата е формиран и штабот на одредот кој го счинуваат Димитор Манџовски Горски е командант на бригадата, заменик командант е Лазо Каледжиевски од Неготино, понатаму политички комесар е Трифон Трифуновски Балкански и заменик политички комесар на бригадата е Мито Хаджи Василев Јасмин. На денот на формирањето бригадата има 350 борци и во најголемиот дел сите се тие од Тиквешијата. Веднаш по формирањето бригадата ги преземе и првите борбени акции. Една од нив е борбите кај што се воделе во селото Пепелиште, Клисура, Ноти, Тушин и така натаму. Во овие борби, поготово во местноста Тушин, е зададен силен удар на германскиот окупатор, убиени се повеќе од 120 германски војници. Во текот на февруарскиот поход, бригадата дејствува заедно со првата македоно-косовска ударна бригада. Водени се големи борби, особено бригадата е задолжена за диверзански акции во предалот од Демир Капија па до железничката пруга до Гевгелија. Извршува неколку диверзански акции, уништени се неколку мостови и други воени фортификации. Во текот на летото 1944 година бригадата води големи борби во долината на реката Бошавија, особено се значени борбите кај Крњево и кај селото Радња против голема бугарска војска, повеќе од 800 војници, им нанесува големи загуби, а особено е значена борбата на 12. јули 1944 година во селото Страмашево, при што е уништен цел еден бугарски полицијски батальон Бенковски. Во август 1944 година бригадата влегува во состав на првата македонска дивизија во селото Шешково на 25 август 1944 година и се борби во районот на Демиркапијската Клисура. Учествува во борбите за ослободување на Прилеп, Кичево и други градови во Западна Македонија. Во декември 1944 година бригадата е веќе во состав, се врши трансформација на воените единици и е во состав на 48-та дивизија и учествува во завршните операции за ослободување на Југославија. Учествува во пробивот на Сремскиот фронт, во борбите кај Врполје, кај Винковци, Славонска Пожега, понатаму ослободувањето на Загреб, стигнува се до Целје, а на враќање се бори против одметнатите четнички и балистички банди. За своето учество, за своите заслуги во борба со окупаторот, е одликувана со Орден Заслуги за народ, со Златна Звезда и Орден Братство Единство, исто така со Златна Звезда. На денот на формирањето на првата дивизија, бригадата број веќе 1300 борци. Нека им е вечна слава на сите борци и старешини на втората македонска ударна бригада.